Addio amore, još volim te jako i jako si davno izgubila sjaj. Po разводот од Ана Николич, српскиот рапер Стефан Ѓурич Раста се досега не е виден во друштво на нова девојка. Иако се шпекулираше дека е во врска со Елена Китич, таа го демантираше истото, а неговите обожаватели се прашуваат дали постои некоја друга. Екипата на Backstage беше дури во штип, каде Стефан Ѓурич Раста направи вистински бум на неговиот настап во дискотеката Клик. Екипата на Бекстејч возеше 100 км само за да направи интервју со еден од најголемите звезди во соседна Република Србија, а толку му до мене е кој друг ако не Стефан Ѓурич Раста. Хвала бро. Хвала братски, хвала лепа најава. Кажи ви брате, а од каде тоа? Ти си Стефан Ѓурич, од каде дое тоа на димокот? Тебе да те знаат, сиди ти да си Раст. Одавно, одавно е надимак, али луѓе знаат од Кавасаки. Од Кавасаки. Па така. Да кажемо тако широко. И на пример некој ти каже и Стефан, ти ке се завртиш или чекаш само некој ти каже Раста? Па јавлам се на Раста више, верувам. Што најправен те асоцира кога ќе ти текне Македонија? Кога ќе ти се јават и кажат Раста, имаш настав во Македонија? Што те асоцира на Македонија? Добар провод, луѓе кои знају за музику, талентовани луѓе и увек добри играчи. Македонија тоа ми увек некако глави. Добро певање, осеќај за ритам, џускање и знам да ќе увек бити журка луда. Така? Па наравно. Знаеш како викаат? Немој само да играш и да пееш во Македонија. Да, дали мислиш дека тоа е точно? Па ние бре, али мислим да стварно, ал тоа имам искуства и кога сам бил жири, ја имам талент, сам многу македонец упознал кои стварно певају, играју, тоа е страшно. Гумија на почетокот беа песимисти као сега некој многу млад, да, многу млад лик доаѓа на сцена као со некоја музика што не е баш турбо фолк, што не е по... Како успеа да допреш до врвот на српската естрада? Бидејќи е многу тешко, у Србија многу артисти. Па да, али знаеш што е проблем? Константно живимо у илузија да су на Балкану луѓе идиоти, да су приглупи, да не знају за праву музику. У ствари било е многу лако, само е требало да им се деси овако нешто и да уживају у томе. Овде ја опет понављам, ми нисам обште нешто што е онаку ДНК да мора да буде турбо фолк, то е очигледно, као што видимо и на мом примеру, тако да стварно онако, ја сам и доказ да е то, да е стварно наше подневље зрело за увек добре ствари. Стефан беше песимист кога седеше, кога пишуваше текстови, кога беше анонимец и гледаш дека Цеца, Брена и мал милион артисти се популярни и секој човек и си каже чега како ја да го достигнам врвот. Јесте, али знаеш те фора, што свите луѓе кои су на самом врху, кој што си помену, кој што е Цеца, они сви, то си ипак уметници кои на свој начин гледају како да буду просто оригинал. Као што сам ја гледао како на свој начин да будем оригинал, а то није фолк јер је пре мене било многу њих, то није поп јер је било пре њих, а ово је просто оно што сам ја и оно што ја људима могу да дам, а то оно што ти опет кажем, људи заиста желе да приме и воле да слушаю. Thank you.
na primjer, jedan hit kao Amir More, kako ga napravi? Pa vidi, to ti je kao i za svakog pisca, mnogo pročitanih knjiga, to ti je kod mene isto, ono, mnogo poslušanih pesama, mnogo slušane muzike, mnogo proživljenih stvari u životu, to je nešto što te također inspiriše i to je nešto što se upakuje jedno u drugo. Ne znam da ti objasnim proces stvaranja, to ni meni nije jasno, samo se desi onako i prosto što više radim sve bolje i lakše. Bideki si artist, emotiven si? Da, pa naravno svako ko piše, a pazi, artist ne mora da bude emotivan, ali svako ko je songwriter, svako ko piše, svako ko mora da bude to i to je definitivno. Ти е препознатлив стил. Дали некој пат би ги, тоа би ја сменил флизурата, би го сменил стилот, дали има пари на свејот кој што некој би ти... Не, верувам ми да не би. Не би апсолутно за милиарде не би тоа променил. Изгубио би себе. Изгубио би себе. Продао би себе, да. Хвала ти многу. Хвала и тебе. Јас сум Раста, ви гледате Backstage. Ćao.